На мажот му е строго забрането да има сексуални односи со сопруга која има под 9 години. Сега е 13. Крената е таа граница. Сега е 13. Да. И сега, видете апсурдноста. Ама сега, знаеш, малку мислам дека не би можеле да правиме компарација. Можеме, еве ќе ви направам. Зошто мислите, дали мислите дека Епстин фајловите не се дел или некој, една од причините, дозволи. Ама ги осудувам, се согласувам. Ама, и јас го осудувам тоа што го пишува таму. Ме сфаќаш? Ама не е пази, работава на Епстин фајловите не се дел од некоја норма правна, па тој да се повика. Овдека се во дел од правна, од шеријатот. Но се дел и однесување на елита. Целата работа се сведува на почитување на женските права, да речеме, во Иран. Ја мислам дека треба, ја не мислам ја. Значи, јас апсолутно се залагам за почитување на правата на жената. Ова е, еве, само камерата го види. Ова е дамата која што во 2020 година беше казнета со киселина, фрлање на киселина од моралната полиција на Иран. Внимавај зошто? Зашто возела автомобил. Океј, океј.